Голем успех за штипскиот атлетичар Кристијан Китанов на трката која се одржа во Србија во градовите Чуприја и Пожарец. Заедно со репрезентацијата на Македонија, атлетската репрезентација на Македонија, под подкровителство на господин Тони Лазаров, тој ни беше водич на репрезентацијата. Учествувавме на двете трки, едната трка беше на 1000 метри, додека другата беше на 3000. Јас учествував на 3000 метра и го земав шестото место. Ова е голема мотивација за него и тој не застанува овде. Продолжува и понатаму со трките. Следно следува на 22 октомври во Скопје на Кеот на Вардар. Има изборно првенство за на Балканијада. Исто така се подготвувам за тоа изборно првенство. Очекувањата на Китанов се големи и тој ќе продолжи со интензивни тренинзи и понатаму.